Улога да раскажувам приказна. И сега ќе раскажувам на приказна, која што директно се однесува за нашиот Михаил. На трети, нашето бебе иде кај Дедо Боже и му вика: Дедо Боже, ти си нешто имаш намера да ме испратиш на земјата. Бебенце му вика, Дедо Боже вика, да, утре ќе се родиш и ќе одиш на земјата. Ама бебе вика, како ќе одам јас таму? Мене овде ми е убаво, топло ми е, безбеден сум, сигурен, како ќе излезам надвор, што ќе правам надвор? Ти вика, не се захирај, ти ќе имаш ангели. Ангели чували, кои што ќе те чува и биде си безбеден, не се захирај. Бебе ово вика наше ово на Дедо Боже, Дедо Боже, абе, си тоа во ред, ама, ја не го знам ни јасикот како ќе се разберам со луѓево, со таму кај што ќе одам. Не се сефира, ангелите ќе те научат. Тие ангели не само што ќе те научат да го зборуваш јазикот, туку секој ден со тебе ќе се забавува, со тебе ќе те пацува, ќе те пушка, ќе те штитат од се. И бебе ово вика на Дедо Боже, бе Дедо Боже, таму има и лоши луѓе, како да доживима и некој што отпушно се плашам. Тој му вика, не се плаши, синко, твоите ангели чувари ќе те заштитат од се. И па како ја ќе ги познам моите ангели чувари, не знам, тебе да го прашуват. Дедо Боже му вика, твоите ангели ќе сами ќе си ги откриеш. Е па како се викаат? Тие вика, било како се вика, ама ти ќе викаш тато и мама. Jedan pozdrav i jedan aplauz do naših ankeri Vladimir Saša. Jedan pozdrav od tebe aplauz da sude tatkovci i majki koji što su ankeri i što se čuva svoje djeca došlo. Mislim da ga vešajte u kojoj ja pominete, zanim toga što su nas se Dragan Ljankovski, koji što veše пејас на вехот минатиот, ама прошто поснали овој се изгледа овој вех, ќе биде пејас. А и тука и Наум, Наум Петерски, кој ќе се покрижат на носите ми биде убаво вечерно. Од мене убаво да се забавувате.